тендерот заврши, околу 1000 жители од штипските улици Косовска и Питу Гули ќе добијат асфалт. Каде што ќе се асфалтираат овие улици, имаме два крака во должина од некаде околу 600 метри со вкупна вредност од околу 800.000 денари. Во овој дел од градот објектите главно беа дивоградби, па за асфалт овде не помислуваше ниту една локална власт. Процесот на легализација општините ги обврза конечно на уредување да помислат и овде. Многу значи. Многу значи за нас и за деца, за сите многу значи. Многу големи проблеми. Проблеми и тоа децата на грб ги носеме за да ги носиме на школа. У гумени чизми до доле ги симнуваме за да ги однесеме на школа. Во е стварно нешто, 30 години го чекаме, али фала му на Господ, дочекаме го. Во периодот што следи на списокот на општината има повеќе улици за асфалтирање. Во тек се тендерска изготвување и тендерски документации за асфалтирање на улиците Вита Попјорданова, Иво Лола Рибар, улицата Борис Крагер од Елкос до салата Јордан Мијалков, така да во овие денови, кои ќе завршат овие тендерски документации, ние ќе пристапиме кон припрема на овие улици за асфалтирање. Освен во градот, наскоро ќе се работи и во село Драгоево. И тоа улица број 1, 2, 3, 4, крак на улица број 3 и улица кон гробиштата. Вкупната вредност на проектот изнесува 3 милиона 600 илјади и 46 денари, од кои општина Штип е предвидено да учествува, значи, со сопствено учество во износ од 51%, односно 1.830.024 денари. Од почетокот на оваа градежна сезона во Штип се завршени шест улици во Долна и Горна Железничка, а во тек се работи на два крака во Чардаклија.